А назад на 87-ма, тогаш победува пејач кој е непознат тогаш во тоа време. Сега веќе си е познат добро, ама во тоа време непознат. Ама сепак еден од големите, Кемал Монтено, токму што го спомнавме, да, па да, е, да, на еден начин предвидува дека ќе победи, да, така? Да, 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 да. Ај, како беше тоа чисто на кратко? Не зборуваме за Трајче Манев, нели? Така. Тоа за интересни наводи. Полместо ле са. Кемал Монтено е веќе во штип, нели? Добро. Кај ја слушна Кемал песна на пробите? На пробите, генерална проба тече и ташно 11 сато генерална проба. Извини, како фестивал беа? Вече снима се костимирана проба. Ломој. Се како што треба да изгледа. И седеме на генерална проба, ја седам у првиот ред, до мене седе Кемал Монтено, не знам кој тука публика, пуштахме од музичко училиште, професори, така. Еминенци. И пее Трајче Манев, ова осаме. Да. И Кемал Монтено, стари, изаѓи, прво вика, кој е овај? Да. Ја изаѓи мало на полја, тука до првиот ред ја одма излазо во фоајето на Дома на културата. Так. Вика, ели стари, кој е овај? Вика, ова е една момака и Штипа, свира бас гитару, баве се со музика. Да. Младо момче, дебитант ја на Макфест, овој ќе да победи. И се врнаме, седнаме. Аха. Пак се изнервираш, Типски. И, ема, он прв почна, он го, тој го отвори. Да? Не, он, тој го отвори фестивал. Прва, прва песна беше? Која се, да, 87-ма го отвори. Редко кога победува прв, а? Најтешко е, ами, најтешко е. Чудна работа, значи песната носила во себе нешто. Да, да, атмосфера, да, да, дух, се. Пази, излезе, трајче, прв пее, а зад него има още 28 песни, пример. Или никаква шанса, 14. Математички. Но, влезе во финале. Влезе во финале, песната полуфинале. Во финалето доби прво место.